inspektori bez integritet, делегирани по партиска линија, кои штитат бизнес интереси наместо животната средина. Екоактивистите обвинуваат за нестручни инспекцијски надзори. Законите дозволуваат инспектори за животна средина да бидат и економисти, и правници. Од инспекторатите признаваат дека кубурат со стручни кадри и обуки, а поради нестручни инспекцијски надзори, загадувачите остануваат неказнети. Ќе помогне ли граѓанскиот инспекцијски совет на недоволниот капацитет на инспекторите за намалување на загадувањето? Гледајте, разбистри се!